30-дневна кризна состојба на ниво на цела држава заради зголемената појава на пожари. Владата ја донесе одлуката врз база на Управувачкиот комитет за координација и управување со системот со кризи. Ова на терен значи дека се овозможува интегриран пристап и координирано дејствување на сите надлежни институции, армијата, полицијата, сите противпожарни единици, Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување, како и локалните самоуправи. Ќе се мобилизираат сите ресурси, вклучително и човечки, технички, логистички, сѐ со цел да се справиме со пожарите и заштита на населението, рече Митева. Владата, како што посочи, ќе обезбеди помош за сите засегнати подрачја со цел спречување на поголеми последици. Ги повикува граѓаните на максимална внимателност и почитување на сите препораки и забрани. Инаку, Центарот за управување со кризи утринава информираше дека заклучно до 7 часот на територија на цела држава активни се седум пожари, а два се локализирани. Според информациите на Центарот за управување со кризи, имало вкупно 31 пожар на отворен простор, од кои 22 се изгаснати. Локализирани се пожарите кај селото Рамне во општина Македонски Брод и кај градската депонија во општина Делчево.